Нов напад врз Трумичанецот Митко Ѓоргиев тврди дека пред неполна недела откако јавно зборувал за криминалите на Заеви, физички бил нападнат од телохранителот на Вице Заев. Нападот се случил на 25 февруари во вечерните часови и за среќа овој пат поминал само со лесни повреди. Во меѓувреме вербално била нападната и неговата ќерка. Ѓоргиев раскажува дека ова му се случува трет пат, објаснувајќи дека пред две години брутално бил нападнат пред сопругата. Веќе по трет пат сум нападнат, и тоа одлично од бодигардот на Вице Заев. Момче што ниту го познавам, ниту сум имал со него никаква средба. И проблемот е токму во тоа, бидејќи јас сум човекот кој открив, не открив него, тоа е јавна тајна, но го прво медиумите, го криминалите Заев преко нивната менувачница, потоа што делница Пеон за лихварството. Ѓоргиев веќе подолго време говори против фамилијата Заеви, тврдејќи дека земејќи заем од 10.000 евра за болничко лекување, преку штеделницата Пеон намерно бил втурнат во лихварска мрежа и требало да плати дополнителни 20.000 евра. Нашиот соговорник додава дека списокот на семејство од Струмица, кои живеат во должничко заложништво на Заеви, е голем. Значи, цел град е ставен под лихварство. Фамилијата Заеви взимат под над 30% камати, што е тешко кривично дело. Никој во оваа држава, иако неколку пати имам јавено дека Пеон врши лихварство во оваа држава, не преземат нисто. Тоа кажува дека и јавното обвинство, и полицијата, и судството се под контрола на фамилијата Заеви, што е многу жално за Македонија. Митко Ѓоргиев е манипулатор. Ниту сум го видел, ниту сум порачал да го тепаат, тврди за Алфа Вице Заев, братот на премиерот. Рече дека ќе се потруди да го открие вистинскиот напаѓач. Неговиот телохранител веќе дал изјава во полиција и има алиби. Што се однесува пак до кредитот, Ѓоргиев го зел пред 15-тина години и честно си го исплатил. И тогаш од Народна банка му одговорија дека каматните стапки во тој период се усогласени согласно правилникот, а поголем дел од сумата што требал да ја исплати се должела на одложување на постапката за извршување, додава во телефонски разговор Вице Заев. Бидејќи Ѓоргиев има и бугарско државјанство, случајот доби и меѓународна димензија.